Па еве се наоѓаме на местото каде се реализира проектот во врска со подобрување на квалитетот на животот на населението во Манастирец преку изградба на нов водоснабдителен систем или наречен Миланово чешмиче, локално тука како луѓето го нарекуваат. Се работи за еден проект вреден од 2 милиона 130 илјади денари, финансиер Општина Росуман во соработка со Биро за регионален развој. Иначе, самиот проект опфаќа изградба на нов зафат, доводна линија во должина од 1200 метри и базен со вкупна зафатнина од негде од 60 кубика на вода, што во овој момент сметаме дека е сосема доволно за подобрување на водоснабдувањето во Манастирец, бидејќи Манастирец и онака веќе има вода, имено тоа се снабдува од веќе постоечкиот систем од Лукар. Меѓутоа, ова е како едно дополнување во критичните моменти преку летно време, кога во горните зони од населбата имаат проблем со водоснабдување, веруваме дека оваа количина, која во просек би била негде по околу 200 литри дневно за еден жител, сосема доволно ќе ја покрие побарувачката, потрошувачката на вода. Од друга страна пак ќе ни ослободи одредени количини на вода кои би можеле да ги искористиме во Росуман или евентуално во Паликура. А мерењата кои што ги има правено, од 0,7 во моментот до 1 литро во секунда, што значи околу 80 метри кубни на дневно ниво, тоест на 24 часовно ниво, што е количина сосема доволна, ако знаеме дека Манастирец има околу 75 домаќинства, значи дополнителна количина на вода, секој домаќинство ќе добива по кубик и пол на дневно ниво, што во голема мера ќе го реши проблемот, ќе го задоволи, а со тоа ќе ослободи повеќе вода за граѓаните на Росуман и Рибарци.